Благодарам. Почитувани партийници, прво би сакал да започнам со неколку констатации. Прво, Македонија е единствената земја на Балканот која што има вистински мултиетнички градови. И вклучувајќи го и главниот град. Тоа доволно говори за мултиетничкиот капацитет, ново општество, новие граѓани и на оваа држава. Погледнете ги другите главни градови на балканските држави, една по една. Нема да ја најдете мултиетничката атмосфера која што има во Скопје. Тоа говори за капацитетот на Република Македонија, тоа говори за македонскиот модел на мултиетничност и соживот. Уште еднаш, ве молам без дофрлање, тоа зборува за капацитетот на оваа држава, тоа зборува за она што го имаме во Република Македонија. Почитувани присутни, оваа комисија за која што зборувам и ова собрание за која што исто така зборуваме, ВМРО-ДПМН, заедно со коалицијата има најголем број на пратеници од повеќе причини. И тоа првенствено од економски причини. Да ве подсетам, бројот на отворени фабрики, споредено со оние кои што сега во моментов да фрлаат, е 70:0. 70:0. Зошто оваа партија, која што седи тука лево, 27 години не може да добие избори во Република Македонија? Затоа што во оваа партија ниту еднаш во 27 години нема отворено ниту една фабрика. Нула отворени фабрики, наспроти 70:0. Спортски сали, 90:0. Спортски сали, 90:0. Ако сакате да зборуваме за зголемени пензии, ниту еднаш во 27 години СДСМ нема зголемено пензии. Ниту еднаш во 27 години нема зголемено пензии. Пензиите сега растат секоја година. И така натаму, и така натаму. За мултиетничкиот капацитет на оваа држава и на овој главен град во кој што заеднички живееме, зборува и тоа дека единствената општина со ромско мнозинство во Европа е тука, во Скопје, во Шуто Оризари, со ромски градоначалник. Имаме ромски министер, имаме поголем број на ромски партии, имаме македонски модел на соживот кој што функционира. Исто така, почитувани присутни, Република Македонија не сака да ја повтори нефункционалноста, се извинувам председателе, пола дискусија беше со дофрлање. Сакам да ми се надонести времето. Република Македонија не сака да и се приреди дисфункционалноста на Босна и Херцеговина. Она што во Босна и Херцеговина со години се обедуваат некој да го залепат, тоа е сега моделот кој што сега сака да и се приреди Република Македонија. Благодарам. Колеги, ве молам да се сослушаме, ве молам, дојде. Ве молам, не дофрлете од место, ве молам. Повелете, господин Антонио. Благодарам.